Почитувани новинари, оваа пресконференција денес е за политичката пристрасност, селективност и нетранспарентност во постапувањето на специјалното јавно обвинителство. Специјалното јавно обвинителство со секоја своја нова пресконференција покажува дека работи повеќе како политичко, а помалку како обвинителско тело. И со тоа целосно ги руши очекувањата на јавноста и довербата која што му беше дадена преку партиите од договорот од Пржино со кој што беше формирано ова обвинителство кое што требаше да биде независна и професионална институција. Но наместо професионална институција која што ќе постапува исклучиво врз основа на закон и ќе работи само со докази и аргументи при испитување на било кои материјали поврзани со незаконското следење на комуникации, ние гледаме дека специјалното јавно обвинителство настапува како политичка, непрофесионална и пристрасна институција која што ги заобиколува законите и настапува партиски по предходно утврдена агенда. Станува јасно дека специјалното јавно обвинителство со низа политички настапи, надвор од секаков правен контекст, го губи кредибилитетот кај јавноста. Веќе никој не очекува, ниту може да добие објективен одговор од тимот на Катица Јанева, а најмалку од господјата Јанева. Напротив, од неа може да се очекува само глумење на некаква обвинителска инквизиција и на тамошно политичко ангажирање во кампањата на господинот Заев. Граѓаните веќе знаат дека театралните пресконференции имаат само една цел, а тоа е да го компензираат недостатокот од аргументи. Театралните пресконференции на специјалното обвинителство имаат исто така цел да му дадат изговор и повод на господинот Заев за некакви насилни протести и испади за време на собирите на одредена група на граѓани. И се разбира, настапите на специјалното јавно обвинителство се замислени да го компензираат недостатокот од политичка програма и платформа на Социјалдемократскиот сојуз. Да не настапуваше специјалното јавно обвинителство на такви театрални пресконференции, СДСМ немаше да биде присутен во политичката јавност во изминатиот период. Очекуваме дека и во иднина тие ќе продолжат да действуваат на ваков политички начин. Театралните пресконференции сигурно немаат за цел да направат правна разврска на случаите, бидејќи дури после поднесеното барање за отворање на истраги од специјалното обвинителство, би се знаело дали навистина постојат некакви докази за оформување на обвинителни акти. Всушност, овие политички пресконференции на обвинителството имаат и втора цел, а тоа е да ја компензираат празнината, односно непостоењето на докази во случаите кои ги работат. Значи, колку повеќе шминка и колку повеќе глума на пресконференциите на специјалното јавно обвинителство, толку помалку докази и аргументи за случаите кои што ги пласираат политички. Како специјалното обвинителство стана карикатура од обвинителство и како институциите во континуитет, како ова институција во континуитет ја руши наместо да ја гради довербата што би требало да ја има и кај другите институции и пред сека јавност. Првиот чекор на господјата Јанева беше едно арогантно повикување на останатите избрани обвинители во оваа институција да не положуваат заклетва пред Советот на јавни обвинители, кој што е надлежен да ги контролира, заради тоа што Советот ценел дека според обемот на работа СЈО нема потреба од толкав број на обвинители. Се испостави дека Советот бил во право, бидејќи господјата Јанева некој месец подоцна ги разреши двете обвинителки, Кадрију и Ѓорѓевска, со образложение дека немало голем обем на работа и тие не биле потребни. Иако во јавноста протекува информации дека истите тие не се согласувале со политичката агенда на СЈО, наместо истата да биде обвинителска и институционална. Во однос на екипирањето на ово обвинителство, не смее да се заборави фактот дека таму спочнуваат да се вработуваат ќерки, синови, братучеди на обвинителите кои што се дел од ова специјално обвинителство, што е навистина еден синоним, би рекол,
за класичен непотизам и за едно затворено делување на институцијата која што сака да се представи како транспарентна и отчетна. Можеме да замислиме како ги водат другите процеси внатре, ако на таков начин ги водат вработувањата, финансиите, набавките и нивната неподготвеност за транспарентно однесување пред јавноста. Вториот, би рекол, скандалозен чин на ова специјално обвинителство беше прогласувањето на парламентот, на председателот на државата и на Уставниот суд за нелегитимни. Ова значи дека обвинителката Јанева својата политичка оценка ја стави над изборната волја на сите граѓани на Република Македонија кои што гласале за парламентарниот состав или за председателот на државата. За ваквиот став, Катица Јанева се повика на снимките кои што ги добила од господинот Заев. Но повикувањето на овие снимки и давањето на ваков политички став е неодговорно однесување, надвор од незините надлежности и со ова навистина се деградираат институциите и државата кои што ја го дале мандатот, а пред се и граѓаните кои што го дале мандатот на собранието, на председателот или на било кои други непосредно избрани функционери. Оваа постапка на Јанева беше осудена од јавноста и граѓаните кои што во неа видоа продолжена рака на оние кои што работат против Македонија, знаат добро дека ваквите изјави и ставови не се ниту судски, ниту обвинителски, ниту професионални, туку чисто политички изјави. Во тој контекст, јавноста сметаме дека не треба да заборави дека Катица Јанева, иако зема плата од граѓаните, одби јавно да дојде во собранието на Република Македонија како место каде што граѓаните го дале својот мандат и легитимитет, да го представи својот 6-месечен извештај и транспарентно да одговори пред јавноста што и како се работи во специјалното обвинителство. Парадоксот е таков што специјалното обвинителство како институција повикува на транспарентност и отчетност, а господјата Јанева бега од таква транспарентност и отчетност и не смогна сили да се обрати пред собранието, да настапи и на транспарентен начин да одговори зошто барало од државата трет стан и покрај двата стана што ги поседува во Скопје. Дали е доволен буџетот со кој што работи обвинителството и на кој начин се распишуваат тендерите? Колка е бројот на обвинителни акти, а колка е бројот само на пресконференција? Дали доставила извештај до владата во прилог на барањето за доделување на земјоделско земјиште? И уште многу неодговорени прашања кои што господјата Јанева ги избегнува како одговори кои што ги должи на јавноста. Кога станува збор за правното постапување, за овие неколку месеци бевме сведоци на десетици случаи на целосно непознавање на законите, но и случаи на нивно кршење и заобиколување. Прв потек на господјата Јанева во овој контекст беше барањето господинот Верушевски да се ослободи од притвор, заедно со останатите осумничени во предметот Пуч. Освен што јавноста знаеше дека Верушевски е истакнат член на СДСМ, кој што и во 2001 година се занимавал со прислушкувањето, немаше ниту еден друг правен аргумент зошто специјалното обвинителство се одлучи на ваков чекор. Наместо образложение, јавноста ја слушна благодарноста на семејството Верушевски до господинот Заев за неговото ослободување од притвор. Дури потоа, Јанева побара увид во доказите на предметот Пуч, а заради тоа што не остварила увид, во неколку наврати бараше да се одложи рочиштето. Што се случи? Верушевски, кој што е познат на јавноста за нелегално прислушкување и 2001 година, и 2015 година, излезе од притвор, но затоа без наредба на судот, само за да бидат задоволени апетитите на СДСМ, господинот Едмон Темелко беше внесен во притвор. Имаме двајца луѓе, едниот кој што на два пати бил вклучен во контраверзни афери поврзани со прислушкувањето, како Верушевски, кој што Јанева го ослободи од притвор, и другиот, господинот Темелко, единствен македонец,
надвор од државата, кој што брани човекови права, кој што заради интересот на господинот Заев беше внесен во притвор. Тоа е однесувањето на специјалното обвинителство по однос на нивната селективност. Госпоѓа Тајанева исто постапувала незаконски во координација со техничкиот министер од СДСМ, господинот Спасовски, во случајот со Централниот регистар. Основниот суд Скопје 1 потврди дека Кати Цјанева добила наредба за одземање на одредена документација од Централниот регистар, но сепак таа и господинот Спасовски одлучија да прават спектакли и да распоредуваат специјалци пред оваа институција заради измислени наводни кражби на предмети. Ова се афери како од фабриката на известниот Чауш. Следниот ден немаше ништо од тоа, а судот се изјасни дека се работи за едно филмско сценарио. Потоа следуваа кривични пријави против обвинителките Стефанова, Фетај и Бубевски заради малтретирање во вршање на службата. На сведоци кои што ги повикувале, на граѓани кои што ги повикувале во специјалното обвинителство, им се обраќале со зборовите. Гледаш ли Груевски што и прави на државата, ти имаш фамилија, соработувај, инаку ова нема да застане тука и ќе биде лошо за тебе. На овој начин се обраќал тимот на Кати Цјанева, се заканувал на граѓани кои ги повикувале недолично, политички и спротивно на законските процедури. Следеа и други десетици пријави од граѓани кои што обвинија дека добивале вакви, вербални или други закани, а на некој од нив им било вадено и оружје од истражителите за време на разговорите, се со цел да прифатат да дадат изјави во кои што не веруваат, а тоа да ги оправда политичките акции на специјалното обвинителство. Најеклатантен пример е понудениот подкуп од 100.000 евра, кој вработен во МВР го нудел на едно лице за истото да даде невистините изјава во полза на политизираните случаи на СЈО. За овој случај веќе е поднесена кривична пријава од МВР. И не помалку застрашува и тоа што биле упатувани и закани кон судии, и кон други вработени во обвинителство или државни институции кои што исто така беа пријавени. Дека заканите и недоличното однесување за Кати Цјанева не се нешто ново, се потврди и кога од страна на СЈО беа вршени притисоци врз судот преку објави на социјалните мрежи дека била испуштена историска шанса судот да се запише во историјата само заради тоа што не изрекол барање мерка притвор кое што било доставено од СЈО, при што тоа значи грубо мешање во надлежноста на одлуките на било кој суд. На пресконференциите на специјалното јавно обвинителство, во недостаток од посилни аргументи, почнаа да бидат поканувани и странски амбасадори, кои што веројатно имаат за цел да го компензираат недостатокот од самодовербата во аргументите на СЈО, а неретко имале и консултации за време на обработката на одредени предмети. Според медиумите, меѓународни представници почнале да бидат дел и од судските процедури, додека се постапувало токму по случаите иницирани од господјата Јанева и господинот Заев. Најново е што во последно време судии се повикуваат во некои странски амбасади и им се врши притисок како да проценуваат, како да пресудуваат или како да одобруваат или не одобруваат притвори и други истраги по барање на специјалното обвинителство. Оваа практика уште толку го урива угледот на специјалното јавно обвинителство и сметаме дека го прави една непрофесионална институција која што не би требало да постапува на ваков начин. Кога на ова ќе се додаде и толерирањето на Заев, кој го кршеше договорот и не ги доставуваше незаконските прислушкувани материјали, разликата од 500.000 материјали кои што Заев велеше дека ги предал, а Кати Цјанева ги примила, станува јасно зошто угледот кој што го има или нема специјалното обвинителство е многу низок. Катастрофално низок е затоа што господјата Јанева не покажа интерес како кај Захир Бекири завршиле 70.000
незаконски прислушкувани разговори во фолдер СДСМ Заев. Затоа што Заев лажеше дека тој бил најприслушкуваниот човек, а се објавуваат монтирани разговори само за членови од ВМРО-ДПМНЕ и КТЦ Јанева постапува по една политичка агенда. Затоа, преку 65% од граѓаните на Република Македонија сметаат дека ово обвинителство ниту работи независно, ниту е професионално, а со сигурност може да се види дека се работи на селективен и политизиран начин во корист на една политичка партија. Единствено, господинот Заев има понизок рейтинг, односно, единствено Заев е повисоко рангиран во негативните мислења на граѓаните од специјалното јавно обвинителство. Сметаме дека е време ово обвинителство да ја преиспита својата работа, да ги обмисли своите настапи, да не посветува толку време на филмски пресконференции, току повеќе време на обвинителни акти, на процедури, на законски норми, на професионално однесување, за да може да го има кредибилитетот и улогата со кој што е основано според договорот од Пржино.